Yeah, we are here for the presentation for a clear aim, Atia. This is a beautiful variety from us. This is actually one of the first variety which we selected here. Сме овде денеска за да презентираме новиот хибрид од програмата на Rijkswan, сортата Atia, која веќе е позната на македонските земјоделци. Rijkswan као компанија нуди не само семе, него и комплетен сервис за производителите, за фармерите со цел да го напреди и производството. Ние сме овде да понудиме не само Ферари, него и добар автопат за тоа Ферари. Овој хибрид пред сега препорачуваме за тоа што најдовме решение за потребите на фармерите, односно проблемите кои ги мачат, како квалитетот по самата форма, бојата, него и целокупната резистенција на овој хибрид, кој ги задоволува и најприбирливите фармери, односно наши производители. Со овој хибрид сме уверени дека го најдовме поврзаноста помеѓу фармерите и трговците. Со овој хибрид ќе бидат задоволни и трговците, затоа што имаат што да понудат и на западноевропските и руските пазари. Who are going to eat in the end.